Денес е светски ден за борба против диабетот, состојба со која во Македонија живеат повеќе од 116.000 лица. По овој повод, денеска во Штип, студенти на медицинскиот факултет од Универзитетот Гоце Делчев Штип на 2 пункта организираа бесплатно мерење на шекерот во крвта. Наша цел со оваа граѓанска акција е подигање на свеста за ризикот од диабетот. Како што знаеме, тоа е една од најчестите хронични заболувања на која зема замав во денешницата. Исто така апелираме до сите граѓани на редовни контроли, на следење на виталните параметри, како и секако на здрав живот. Редовната контрола на шекерот во крвта е клучна за раното откривање на диабетот. 4 пати, ништо повеќе не замерил до сега. И што покажуваат резултатите? Те се покажуваат добро, 6,3. Од сабале имам 2 сладки дено, значи вика дека е добро. Дали превентивно пазите околу тоа? Па да, пазам на сабале обавезно чај, лимон, портокал и така. Што им препорачувате на останатите со граѓани? Да се очуваат здравето на свој начин, како мислат. Кога човек малку постар пол години, значи треба да внимава и на исхраната, нели? И почесто да си малку рекреира да шета. Јас живеам покрај Брегалница, често пати одеме по патека да шетаме. И така. Дали би треба почесто да вршат вакви прегледи на вашите? Треба, да. Па мислам дека треба, да. Диабетичарите во Македонија се соочуваат со основни проблеми, а решението е следново. Че ние се уште живееме истиот проблем со нашите потреби за сензори за лицата со тип 1 и за квалитетно менаџирање со глукомери, односно ленти по собствен избор, а со финансирање од државата. Исто така немаме доволно антидиабетна терапија која што ни е потребна и има во мали количини. Сакаме да биде таа достапна по нови модели, но се да трансформира здравствениот систем за потребите на лицата со диабетес да не развиваат компликации и коморбидитети во својот живот. Во 2021 година, диабетесот доведе до 2590 смртни случаи и 108 милиони евра здравствени трошоци во нашата земја. Сдруженијата се уште бараат имплементација на декларацијата за диабетес до 2030 година, донесена од Светската здравствена организација и постигнување на глобалните цели за поквалитетна грижа на пациентите.